Царот Самуил е средновековен македонски владетел, кој после смртта на неговите браќа останал сам да управува со царството, кое ни е познато како Самуилово царство и се протегала на територијата на денешна Република Македонија, Романска Добруча, делови од Србија, Црна Гора, Албанија и Северна Грција. Ова царство постоело од 976 година до 1018 година, а негова престолнина првично бил градот Преспа, за подоцна царски град да стане Охрид. Во своето царство царот Самуил основал и посебна автокефална црква со ранг на патриаршија. Самуил бил познат како успешен дипломат, војсководец и владетел. Водел многу славни битки. Постојано освојувал нови територии во сите правци и своето царство го проширил речиси по целиот Балкански полуостров, од Црното море до средишниот дел на Јадранското море и до реките Сава, Драва и Дунав. Запаметен е како единствен цар кој го поразил Василий II и неговата војска во битката кај Трајановата порта во 986 година. За оваа славна битка хроничарите запишале дека војниците на Самуил влегле со борбени извици и силни викотници, со што внеле голема забуна и страв кај византиската војска, пошто им нанеле тежок пораз и ги заробиле царските знамења, шатор, благајна и целокупниот византиски воен материјал. По подемот, царството влегло во период на паќање и во низа војни претрпело неуспеси, од кој најфатален е поразот во битката на Беласица, кој се случил на 29 јули 1014 година. При оваа битка, византискиот војсководец Никифор Ксифија со еден дел од војската ја заобиколил планината Беласица и од задгрб ја нападнал Самуиловата војска. Изненадена и обиколена и покрај храбрата борба, војската на Самуил претрпела страшен пораз. Самуил со помош на неговиот син, Гаврил Радомир, успел да се извлече и да замине за Прилеп. Византиската одмазда над заробените војници била многу сурова. Биле ослепени околу 14.000 Самуилови војници, при што на секој 100 војник ми било оставено по едно око, за да ги водат своите ослепени другари пред царот Самуил. Потресен од трагичната судбина на своите војници, цар Самуил набрзо починал од срцев удар на 6. октомври 1014 година во градот Прилеп.